Резултатите се јасни и немам намера подетално да ги образлагам. Сакам, согласно резултативе кои ги видовме досега, да им честитам на победниците, да им посакам успешна работа во следните 4, односно 5 години. Мојот концепт за мултиетничка Македонија, целосно интегрирана во евроатлантските структури, денес, за жал, не доби мнозинска поддршка од граѓаните. Меѓутоа, јас сум длабоко уверен дека само таква Македонија може да биде просперитетна и демократска држава. Во таа смисла, мојата совест е мирна. Не сум сигурен дека совеста им е мирна и на оние кои, тргнувајќи од теснопартиски и лични политички интереси, денес ефективно спречија илјадници наши граѓани да го земат второто ливче и да гласаат и на претседателските избори. Меѓутоа, реков, резултатите наспроти се се јасни и уште еднаш им посакувам успех на оние кои денеска ја добија мнозинската доверба на македонските граѓани.